Критериумите за почнување преговори со Европската Унија се исполнети на потекст земјите членки кои треба да го заштитат процесот на проширување. Со ваков став, македонската страна ја очекува средбата со бугарските власти, што треба да се одржи наредната недела на граничен премин меѓу двете земји. Министерот Бојар Османи, кој треба да се сретне со својот бугарски колега, вели дека не сака да ги подигне очекувањата, но верува дека јуни нуди голема шанса. Португалскиот предлог го смета за креативно решение со сенс за сите три страни, вклучувајќи и она на земјите членки, зашто тоа што ќе се постави како модел со нас може да отвори големи проблеми, имајќи предвид колку билатерални прашања има во регионот. Мислам дека главна тема не се идентитетските прашања, туку е патоказот за кој што ќе создаде предвидливост во имплементација на договорот за пријателство. Патоказот е за нас прифатливо решение кое што ќе ја создаде таа предвидливост. Сме го разговарале тој акциски план во неколку наврати во делот на секторската соработка. Меѓутоа, мислам дека е повеќе обврска на земите членки да кажат каде ќе биде ставен тој патоказ и дали ќе го заштитат европскиот процес. Владеачката СДСМ ги поздравува позитивните сигнали. Смета дека и како партија и како влада сториле многу во интегративниот процес. Ги исполнивме сите оние критериуми за отпочнување на онаа преговарачка рамка, која што всушност беше и потврдена и на последната посета на премиерот Заев во Брисел. Имаме позитивен извештај, имаме позитивна одлука, имаме поддршка и одлука нели од сите 27 земји членки на Европската Унија. Сега на ред е всушност и Европската Унија да го испорача она кое што е ветено. Хрватска би сакала Македонија да ги отвори преговорите со Унијата уште за време на португалското председателство, вели амбасадорката Нире Стигањ во интервју за МИА. Северна Македонија спроведе бројни реформи, а некои беа навистина болни. Затоа заслужува отворање преговори што е можно побрзо. Истовремено го поттикнува продолжувањето на диалогот со Бугарија. И Хрватска имаше билатерална пречка на евроинтеграцискиот пат, но имаше политички консензус и сила за изнаоѓање компромисно решение. Вчера премиерот Заев најави средба со бугарскиот колега Стефан Јанев. Оваа погранична средба е можност за обновување на диалогот и за отстранување на пречките за почнување на преговорите со Унијата. Нашата влада е уверена дека овие обновени конекции со Бугарија може да дадат резултати.